На 25 милиони евра и вработување на 10279 лица, владата го проектира годинешниот оперативен план за програмите, мерките и услугите на пазарот на труд. За прв пат се вметнува принципот за рамномерен регионален развој за диверзитет и инклузивност за сите обществени категории во приватниот сектор, врз основа на правична и адекватна застапеност по етничка, полова, религиозна, расна или било која друга основа. Сите работодавачи кои што аплицираат влегуваат во системот врз основа на специфични и јасно дефинирани критерии и обврски кои што ќе произлезат во оперативниот план. Дополнително се повикуваме на овие три принципи. Кога се јавуваат како баратери, апликанти на мерката, нема да, тука ние не можеме да принудиме никого со сила да побара користење на субвенциите. Значи, вие не можете да принудите само македонци да аплицират на таа мерка или само албанци. Апсолутно. Определен број вработувања по етнички клуч, приватниот сектор нема обврска да реализира. Доако некоја приватна компанија аплицира за парични средства, односно субвенции, тогаш ќе треба да биде задоволен етничкиот принцип. Ќе треба да се потенцира вработувањето на лица не само кои бараат работни места, туку и од различна етничка припадност. И сметаме дека на тој начин може би е добро да се опфати целокупното население, активно да се вклучи во оперативниот план за вработување и во политиките за вработување. Меѓутоа, ние како бизнис заедница сметаме дека покрај етничката припадност, многу е важна и вештините, компетенцијата, начинот на кој се работи, образованието како подкрепа на вештините и така натаму. Приоритет ке имаат работниците кои го изгубиле своето работно место поради COVID-19 пандемијата, потоа најдолго невработените лица и најтешко вработливите лица. Од ДУИ се пофалија дека оваа мерка им била изборно ветување за вработување на албанци во приватниот сектор согласно принципот на правична застапеност од 25%.